Ova svekja, dragi moji, ova свеќа ја запалив во Македонија. Се уште гори, да. Затоа што тоа е огнот на македонското постоење кое што јас денес вам ви го предавам. И нека гори! Нека гори за здравје, за среќа, за радост, за светла иднина на македонскиот народ и земјата македонска наша. Година ја пееше овде на овој нова сцена и рече дека ова ќе биде нашата нова македонска химна. Поздравјава твојте Македонио, гори високи. Поздравјава твојте Македонио, гори високи.
da ste živi i zdravi.